ден. Добар ден, повели, седни. А? Кај шо убаво мириса. Ќе ручаш веднаш или една ракиичка да се напиеш? Ами, едно ракиче не ќе е лошо да испијам пред да ручам, а сакам. Сега ќе донесам, сега. Ајде. Ајде. Како помина на работа? Аха, да, располагајмо на Бога, арно беше. Имаше работа, а? Ај. Е, така. Ај, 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 туф, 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 туф. Што бе, туф, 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 туф? Празно било. Ќе одам до визба, само ќе наполнам. Чекај, оти празно ли? Еми, вчера јас оставив колку за денеска да има токму. Ами, ако си оставил, не ќе изтечеше, тука ќе беше, ама не си оставил, празно било. Оставив, море, ти си направила пак нешто за кое знаеш дека многу се лутам. Ај, кажи, на кого си ја дала? А? На доста. На доста, не. И не ја дадов, ја позајмив, ќе врати жената. Е, даде, ќе врати, како да си ја дала. Ќе врати. Ај, не прави муабет таков, бе. Ќе врати, па ме замоли, само малку беше. Гости дошле да се отстрами, ќе ја врати. Ајде, море, доста, ќе ја врати, ќе ја врати. Колку пати сум ти рекол дека не смееш да даваш така? Ајде. Ајде. Ја да донесам или? Нема што да носиш. Не сакам повеќе, ми се отпи. Ајде, ќе јадам сега, не сакам да пијам. Еј, еј, шо тертере, чек. Е, тертере. Боже! Немој да се лутиш, ама дали си помислил ти некогаш кај ќе ти оди душата кога си ваков? Зошто? Каков сум? Ај замисли си и кажи ми каков сум. Дали сум лош? Што лошо имам направено и кому? Украдов ли нешто? Отепав ли некого? Заклав ли некого? Ајде, кажи што лошо имам направено. Абе, вака кога збориш вистина, човек не може да ти најде мана, ама пак. А, тоа што не сакам да давам по народот, тоа не е ништо лошо. Мое си и не сакам да го давам. Ајде сега кажи ми, зошто се плашам за мојава душа? Господ е голем, Господ гледа и знае кој е добар, а кој е лош. Ма пак мене нешто не ми сече умот. Доста! Ако тебе ти сечеше умот, ти немаше да ја даеш ракијата на Достана. Повеќе вакви работи не сакам да чујам. Ниту да даваш, ниту да земаш. Така, и на Достана повеќе ракија да не ја даваш. Добро. Па ќе ја врати ракијата. Сакам да ја видам тука. Добро. Да ми ја донесеш. Ќе ти ја покажам. Ај, така да ми ја покажеш, да видам. А ќе ја врати, знаеш кога? Кога врбата ќе роди грозја. И ќе ајде, што беше, беше. Ајде, ќе седни да касни ти малку. Е, не, не сакам. Сега пак мене не ми се јаде. Еми, сега, јас ќе си јадам. Ајде, ајде. Ајде, керки, да побрзаме, оти пазарот ќе ни затвори. Ајде. Татко, што ќе ми купиш од пазар? Шеќерче, душо, како и секогаш, татко ќе ти купи. И тебе, душо, и тебе, татко ќе ти купи шеќерче, и тебе, и тебе, зато. Чекај. Татко, нели ми вети ќе ми купиш опинци? Ми се искина. И мене опинци. А, ќе ви купи, татко, ќе ви купи. Децава бараат опинци. А јас кутриот немам искршен мангар, од кого да земам? А, еве го чорбаџијата. Ајде, ќе пробам од него да земам назаем. Ајде, керки, ајде, одиме. Е, добар ден, пријателе, шо праиш, како си, арен ли си? Добар ден, чорбаџио, добар ден. Не е за жалење. Не е за жалење. Туркам некако. Е, така. А ти каде? На дуќан, а? А, на дуќан, море, одоцнив малку, сум се успал. Доам да го отворам дуќанот. А, ко убаво, убаво. Е, ко ме ватил еден сон. Леле, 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 шо сум сонувал, да не ти кажувам, ти ќе ај велам, доам да го отворам дуќанот, соништа. Чорбаџио, кога веќе застанавме, не ми беше до ваков муабет, ама сепак сакам да те прашам нешто. Само не знам, А за да ме, шо да ме прашаш? Не, немој, ако е за заем, не прашај ме. Ме знаеш каков сум, пари назаем не давам. Ниту земам, ниту давам. Ама не, не. Имам една мака, чорбаџио, имам една мака, само не е, да, бе, знам, многу голема, ама сепак. За пари ти е, нели? Не давам. Ниту давам, ниту земам, пријателе. Ме знаеш каков човек сум. Е, чорбаџио, знаев дека змија јазикот ми го касна. Е, така е, ти го касна. Туку што да правам, немам од кого да побарам. Туку ајде, ко да не сум рекол. Има, има, некои даваат, со се мемеле. Ајде, јас, ко да не сум те чул. Ајде, со здравје, пријателе. Ајде. Е, што ми требаше да се срамам. Ајде, ајде, керки, ајде. Ау, си дојде, оди толку рано, мене јадењето не ми е готово. Ако, ако, не треба. Нешто не ми се јаде, не сум арен нешто. Не си арен, што ти е? Бе, ми не оти знам, уште од сабајле така, ај, си велам, јас ќе си подлегнам тро. Ако, ако легни, одмори се. Е, сега јас ќе го направам. Да наточам ракија на утре? Не, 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 не треба. Е, кој си ти, бе? Шо бараш тука? Ај, ој си оттука, бе, Грего. Јас сум ангелот Божи и не смеам да си одам без тебе. Дојден сум да те земам и да те носам горе, и тоа во рајот. И готово е. Значи ми дошол судниот час. Бегање од ова нема. Епа, цел ден нешто не ми беше арно. Изгледа тоа ќе било. Епа, пријателче, ангелче, лели е така, ај земи ме и носи ме. Само сакам да те прашам нешто. А? Дали сакаш да ти ја земам само душата или сакаш да те земам со се снагата? Е, цел, цел. Топтан ме носи. Цел ме земи. Е, само да те опитам, ме, ангелче, дали горе кај вас во рајот има многу јадење и пиење? Чунки јас цел живот сум бил најаден, а и мераклија сум на јадењето. Па сакам и таму во рајот да си бидам најаден и напиен. Лели ме прашаш, право ќе ти кажам. Вака стојат работите кај нас. Колку си фрл зад себе, толку ќе најдеш пред себе. Што ќе си понесеш, тоа ќе си јадеш. А така ли е? Лели е така? Почекај ме малку, ангелче, да одам јас една вреќа топли сомуни да си земам за горе, да ми се најдат. Ќе те почекам, човече, имам време. Е, ајде. Земи колку сакаш и колку можеш. Дај, братче, една корка леб. Умрев за јадење. А? Една корка леб. Умрев за јадење. Не можам, бе, пријателче, да ти дам. Требен ми е лебот. Ми треба. Јас не сум давал тогаш кога требаше да давам, а не сега кога најмногу ми треба. Арно бе, братче, малку ли ти е тоа што го носиш? Колку ли ќе ти треба ако една корка леб ми дадеш? Па нели ме гледаш колкав сум, бе, јас многу јадам, а и за многу време ќе ми треба. Пријателче, не можам да ти дам леб. Така да си знаеш. Пу! Арам да ти е. Зошто бе мене арам? Зошто пу бе, шо лошо ти сторив? Ај, пријателче, ангелче, да си ојме. О, добар ден, добар човеку. Дај ми троа лепче да каснам душа да поземам. Оти крст ми стои над чело. Аман бе! И ти ли лепче бе? Од кај знаеш дека носам лепче во оваа торба? Мириса, чорбаџи, мириса, на мискоина мириса. Е, мириса, ама тоа лепче ми треба мене, чунки на далечен пат сум тргнал. Таму треба да ми се најди. Оти јас многу јадам, човече. А ти почекај си тука, белки ќе помине некој друг и ќе ти даде некое лепче. Ситиот на гладен не му верува. Е, така е, си се направил како гајда свадбарска, а јас сиромав сум се обесил како ѕвонец на кобила. А, те гледам, као писка си се сторил, ама шо да правам. Врви си, чорбаџи, врви си. Треба тоа повеќе да работиш, така да знаеш. Ајде, ајде, со здравје. Ај, белким ќе дојде некој човек, многу добар со крст на чело. А, сиромав јас. Подарно, да не куртулиш, човеку, ако ми дадеш едно парче леб. Болест ме навјаса, па не можам да си заработувам и да се прехранувам. Не гледај ме така, чорбаџи. Брцни ја раката во торбата, извади едно парче леб за мене, сиромавиот. Од кај пак ти знаеш дека имам леб внатре, бе, човек? Е, мириса, чорбаџио. Мириса. Убаво мириса лебот. Е, не, не можам. Ми треба, на далек пат ќе одам, ај многу јадам јас, нели гледаш колкав сум. Ќе ми треба да ми се најде за таму. Ако, чорбаџија, од мене простено нека ти е. Ај, така. Врви си ти по патот. Ајде, ангелче. Мое е да чекам. Е, така, ти и немаш друга работа, чекај си. Ако, можеби ќе помине некој друг. Некој со поарно срце, ако, чорбаџио. Ќе чекам. Еј, шо направив? Еј, а насана. И така ми беше малку лебот, бе, ангелче, за да ми се најди во рајот. А, не го фрлам и ова лепче. Ќе си го земам, па нека ми се најди за во рајот. Ќе си го исчистам. Ај, ангелче, да продолжиме. Оп! Ај, ај да поитаме, оти уште ова, ако ми побара, готов сум. Ќе земам лебот, ќе си го треснам сам себе од глава. Чунки за мене треба да остани тро леб за во рајот. Дај нешто, ако Бога знаеш. Дај што имаш, леб, грош. Даруј ме да ти се најде пред Бога за оној свет. Бре, таму демек да ми се најде, таму ќе ми се најде тоа што ќе си го носам со себе, ако ти го дам тебе, што ќе ми се најде таму? А? Е, кај, да ти дам, а? Море, арно велиш, лели е така, ќе ти дам јас тебе едно лепче. Да. Аха, оти ко шо рекле, фрли си зад себе, да си најдеш пред себе. Ете, така. А, така, арно велиш. Ќе ти дам, еве, имам едно за давање. Е, фала ти. Чекај. Фала. Еве, ова ќе си го земеш, ќе го исчистиш вака, ќе си го извршиш и ќе си го каснеш. Фала ти, фала ти. Ај, така, ништо, е. Да знаеш оти имам широка и добра душа. Да ти се најде пред Бога за оној свет. Арно, арно. Ај, ај. Е, имало добри луѓе, имало, имало. Ако, ќе си го исчистам и ќе си го приберам. Е, оти се забави, бе, ангелче, а? Сакав Свети Петре попа да му поможам на овој човек, ама тој не сакаше. А, заповедај, христијанине, ајде сеа влези си во рајот, оти си праведен. Праведен си, нели? Еми, Свети Петре, лошо на човека му немам сторено. Па знам јас, затоа и таму те праќам. Благодарам, Свети Петре. Еве јас за секој случај си земав една вреќа леб да ми се најди во рајот. И сакав да си товарам една кола, ама... Е, и да си ја товарел, христијанине, попусто би ти било. Оти невозможно е во рајот леб да носиш. Ти си викан сам таму да влезеш, оти човекот без ништо доаѓа на свет и без ништо ваму се враќа. Ако сакаш, влегувај. Ако не, ќе одиш на друга врата да почукаш. Лебот овде ќе го оставиш. Аман, Свети Петре, остај ме да си го однесам лебот. Те знам, ти си арен човек, тоа нема да ми го направиш. Аман, ти се молам, пушти ме да влезам со лебо во рајот. Ако влегуваш, влегувај. А ако не, сеа ќе ја затворам вратата. А, па ќе треба на другата да почукаш. А таму, знаеш, на меос жар ќе ти клат. Е, ај, ако, лели е така, еве, и кучињата чувари ќе ме раскинат. Ќе остат, ќе остат. Ангеле, ај сеа води го на неговото место, кај што си послал, таму да си легне. Ти знаеш каде. Ајде, човеку, врви по мене. Леле, пријателче, ангелче, колку е јадење и пиење имало тука во рајот. Ау. А тебе овде е твоето место, тука ти ќе седиш. Е, оти така, бре, пријателче, ангелче, оти баш мене валканио леб? Тоа си го дал за Бога. Колку си фрл зад себе на оној свет, толку ќе најдеш пред себе на овој свет. Да правеше како што правеа сите овие овде, толку ќе имаше и ти. Колку повеќе даваш на сиромасите, толку повеќе на овој свет ќе имаш. Е, пријателче, ангелче, јас ја карав жена ми шо прави така, а она арно праела. Кога ќе дојди на овој свет во рајот, ќе има ваква трпеза. Белки ќе преврли нешто и кај мене. Еј.